Реализацијата на третата фаза за изградба на кејот на реката Луда Мара е новиот проект кој општина Кавадарци денеска го потпиша со Центарот за развој на Вардарски плански регион. Проектот тежи околу 15 милиони денари, а Кавадарчани ќе добијат уште неколку метри продолжување на градскиот кеј. Значи, најнапред би сакал на директорот на Вардарскиот плански регион да се заблагодарам, секако да се заблагодарам и на моите колеги од Вардарскиот плански регион, кои што на последната апликација отстапија општина Кавадарци да има апликација до Бирото за регионален развој и да со нивна помош, како единствен апликант во Вардарскиот плански регион, добиеме финансии за довршување на кејот на реката Луда Мара до Брушанскиот мост. Се работи за проект кој што веќе одамна е изработен и трета фаза и последна фаза во овој период, кој што ќе чини нешто над 15 милиона денари, од кои што 5 милиона, нешто над 5 милиона ќе ги бидат финансирани од оперативниот буџет на локалната самоуправа, а нешто над 9 милиона денари ќе бидат финансирани од страна на Бирото за регионален развој преку Вардарскиот плански регион, односно преку директорот и со помош на градоначалниците од Вардарскиот плански регион. Раководителот на Центарот за развој на Вардарски плански регион Марко Колев за извонредна ја оцени соработката со општина Кавадарци и најави нови проекти за во следниот период. Добро, на почеток да се заблагодарам за одличната соработка што ја имаме помеѓу Вардарскиот плански регион и општина Кавадарци, помеѓу мене и градоначалникот и останатите градоначалници. Добрата соработка во изминатите години резултираше со неколку инфраструктурни проекти кои ги имплементиравме токму на територијата на општина Кавадарци по барање на општините, по барање на граѓаните на општина Кавадарци. Пред месец и пол, кога го пуштавме регионалниот центар за поддршка на невладиниот сектор, најавивме со градоначалникот дека за брзо време ќе потпишеме договор за еден поголем инфраструктурен проект кој е ветување на градоначалникот и за кој сме се заложили да го работиме. Денеска го потпишавме договорот помеѓу општина Кавадарци и Вардарскиот плански регион за проектот подобрување на животната средина преку уредување на речните корита во Вардарскиот плански регион, уредување на речното корито на Луда Мара во општина Кавадарци. Вкупниот буџет на проектот е 15 милиони 050 526 денара, од кои од Бирото за регионален развој Вардарскиот плански регион обезбеди 9 милиони 629 433 денара и, како што кажа градоначалникот, во овој проект има и кофинансирање на општината од 5 милиона 421 денар 093. Со овој проект ќе бидат опфатени 355 метри од третата фаза на кејот на реката Луда Мара. Покрај кејот ќе поставиме урбано опрема, осветување и според она што е предвидено во проектот се два моста, пешачки моста кои ќе бидат изградени на таа локација. Денеска на седницата на Совет ќе зборуваме и за други проекти, продолжуваме да аплицираме, заеднички да настапуваме и се надам дека во наредниот период ќе ја информираме јавноста за нареден проект кој ќе се имплементира токму во Вардарскиот регион и конкретно во општина Кавадарци. Советот на Вардарски плански регион ја одржа редовната седница во Кавадарци. Градоначалниците од овој регион имаа шест точки на дневен ред. На денешниот состанок на Вардарскиот плански регион би сакал целокупната јавност од регионот да ја запознаам дека ги имаме следните точки на дневен ред. Прва точка, предлог одлука за усвојување на записник од 21-та седница на Советот за развој на Вардарскиот плански регион. Точка 2, предлог одлука за избор на претседател на Советот за развој на Вардарскиот плански регион. Точка 3, предлог одлука за избор на в.д. раководител на Центарот за развој на Вардарскиот плански регион. Точка 4, информација за аплицирани проекти од страна на Центарот за развој на Вардарскиот плански регион и проекти кои што се во фаза на реализација. И точка 5, информација за реализирање на договорите за кофинансирање на Центарот за развој на Вардарски плански регион помеѓу општините и Министерството за локалната самоуправа во периодот од 2009-2016 година. И точка 6, разно.